Tak aj nesme kompletní, kako šu každani falat neko igrači, zato sme nije tuka, da dajeme se od sebe, kako šu gineme se koja za reprezentacija. Така да го докажеме пак ова сега и се надеваме идеме на три бода во Грузија. Се чекаат задачите на селекторот и останат тоа е на нас. Као што кажа, останало на селекторот да ги постави коцките. Ние сме тука да ги извршиме тие негови задачи кои Гонки не ги зададе. Тука бевме може би малце не агресивни, али се надеваме сега дека во Грузија ќе покажеме агресивност и желба за три боди. Доста млади играчи имаме. Ние сме, како да кажем, жедни сме за успех, жедни сме за докажување, поготово за репрезентација кога станува збор и мислам дека селекторот може сериозно да рачува на нас. Ние сме играчи кои сме играли доста такви утакмици, имаме скоро сите играни такви големи утакмици, големи надпревари и се надеваме дека ќе биде во наше добро.